Во септември ќе има нов министер за информатичко општество. Иво Ивановски заминува на одговорна позиција во меѓународна приватна корпорација. За свој најголем успех го смета ширењето на интернетот. Кога станал дел од тимот на Груевски, само 9% од македонските граѓани користеле интернет. Денес со светот се поврзани повеќе од 70% од македонското население. Во септември владата ќе добие нов министер за информатичко општество и администрација. Досегашниот, Иво Ивановски, заминува на одговорна позиција во приватна меѓународна компанија. Во изјава за јавниот сервис, Ивановски вели дека и на новото работно место ќе има можност да работи во интерес на Македонија. На позицијата како министер за информатичко општество и администрација вложував максимални сили од самиот почеток па се до денеска, имајќи во предвид дека работев со еден извънреден тим со кој што направивме крупни реформи во општеството на Република Македонија, имајќи во предвид дека премиерот Груевски даваше секогаш силна поддршка на информатичкиот сектор и на администрацијата, можам да кажам дека работев чесно, искрено за доброто на граѓаните на Република Македонија и е добар момент да се отстапи таа позиција, да дојде нека нова личност која што ќе има нов елан, нова енергија, за да се продолжи онаму каде што јас застанав. Во 2006 година, кога Ивановски станува дел од тимот на Груевски, само 9% од македонските граѓани користеа интернет. Денес на интернет е повеќе од 70% од населението. Ивановски вели дека кога става црта на својот биланс, важни се и многу други реализирани проекти. Во однос на сработеното, граѓаните тоа најдобро ќе кажат. Јас можам да набројам само неколку проекти кои што се од особено значење за Република Македонија, кои што придонесоа за државата да биде високо рангирана на сите светски извештаи. Тука е проектот за интероперабилност, поврзувањето на државните институции, со кои што граѓаните добиваат многу ефикасна услуга, воведувањето на четврта генерација на мобилна телефонија, зголемувањето на интернетот и широкопојасниот интернет во домаќинствата, па и во приватниот сектор на скоро 70% од граѓаните, компјутеризацијата исто така во домаќинствата, компјутеризацијата во образовниот систем и голем број на електронски услуги по поглавието на Е-влада, со кои што граѓаните можат на по електронски пат да ги добијат истите услуги. Од владата се надеваат оти Ивановски и со новиот ангажман ќе продолжи да го промовира имиџот на Македонија. Велат дека премиерот Груевски е во процес на консултации за избор на нов министер кој ќе се зафати со реализација на комплексната и амбициозна владина програма. Ивановски е прв министер за информатичко општество, ресор формиран во 2008-та, на кој неколку години подоцна беше додаден и ресорот администрација.